Специјалци но и полицајци во цивилна облека од вчера 5 дена пред одбележувањето на 151-виот роден ден на Гоце Делчев ја обезбедуваат црквата Свети Спас, но и дворот каде што се наоѓа гробот на македонскиот великан. Ова е сликата околу црквата каде што се наоѓаат моштите на Гоце Делчев. Полициската опсада следува по најавите за граѓански стражи, но и блокади, но и по најавите дека во земјава на 4 февруари ќе дојдат бугарски политичари кои во континуитет атакуваат со провокации. Од владата официјално ја соопшти агендата. В сабота на гробот на Гоце Делчев ќе се поклонат председателот Стево Пендаровски, премиерот Димитар Ковачевски, првиот вице-премиер Артан Груби, како и уште неколку министри. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски. Денеска повика на мирно чествување и порача. МВР добро да се организира со цел да не се дојде до нарушување на безбедноста, без да ги спомене блокадите и граѓанските стражи, најавени од Патриотскиот институт на неговата партија. Да ги повикам граѓаните во Македонија да не подлегнуваат на провокациите кои што секојдневно се присутни, сите да на тој ден да достоинствено се поклониме во црквата Свети Спас во Скопје. Министерката за одбрана Славјанка Петровска во емисијата Аргумент Плюс на телевизија 24 посочи дека нема потреба од граѓански стражи, бидејќи институциите ќе си ја завршеле работата за мирно чествување на 4 февруари. Нема услови и нема потреба за создавање на никакви паралелни структури, заради тоа што институциите на државата функционираат, особено институциите кои се задолжени за безбедноста и стабилноста на оваа држава. Телевизија 24 неофицијално дознава дека се размислува за можно реагирање на македонските власти при обид за влез на десетина бугарски државјани, меѓу кои контроверзни политичари. Но како ќе се реагира официјално, ќе се знае на 4 февруари. Дел од аналитичарите за телевизија 24 веќе изразија сомнежи дали воопшто бугарскиот европратеник Ангел Џамбаски ќе дојде во земјава, со оглед на тоа што Скопје и Софија заеднички договорија мирно чествување и деескалација на тензијата. Годишнината од раѓањето на Делчев години наназад се прославуваше мирно, се до минатата година, кога македонската и бугарската власт заеднички го чествуваа 4 февруари, а што беше проследено од провокации и инциденти.